Девет починати од COVID-19 во последните 24 часа. Најмладиот починат е 48-годишна жена од Охрид, која предходно имала и други заболувања. Продолжува црната бројка на починати од опасниот вирус, а 17.343 се заразиле од вирусот. Од вкупно 1504 тестирања, регистрирани се 143 нови случаи, во Скопје 42, Куманово 16, Кочани 15, Струмица 11, Прилеп 9, Тетово 6, Свети Николе 5, Велес, Кавадарци, Валандово, Делчево по тројца нови случаи, Охрид, Виница, Кичево, двајца, Пехчево, Неготино, Пробишти по еден. 110 луѓе оздравеле од COVID-19. На инфективната клиника хоспитализирани се 4 нови пациенти. Вкупно има 66. 44-ца се на кислород. Во болницата во Козле примени се 4 деца и 4 мајки позитивни на COVID. Кај исто толку постои сомневање дека имаат COVID-19. Во болницата 8 септември примени се двајца. Вкупно се хоспитализирани 38 пациенти. На респиратор се 5 пациенти. Од МВР вчера најавија дека најверојатно ќе има зголемување на казните за неносење на маска. Казната за неносење на маска за сега изнесува 20 евра.